Сања Ристовска ќе ја вклучиме во живо од Атина. Попладнево се најавуваше дека поранишниот лидер на ПАСОК Папандреу ќе формира нова партија и според најавите веќе во медиумите Сања се најавува дека пет претеници од ПАСОК ќе преминат во новата партија на Папандреу. Што ова ќе донесе во пресрет на предстојните избори во Грција? Добро вечер од Атина. Пред околу половина час заврши и онаа конференција на која што и официјално Папандреу соопшти дека формира ново движење, како што тој го нарече, движење на демократски социјалисти, се вика неговата партија. Веќе неколку пратеници од ПАСОК го напуштија Венизелос и се приклучија кон партијата на Папандреу. Што би значало ова според аналитичарите овде во Грција? Би значало дека можеби ќе се намали рейтингот на ПАСОК, дека делот оние гласачи кои што гласале за ПАСОК до сега и за Венизелос како лидер ќе преминат во онаа партија на екс грчкиот премиер. Меѓутоа, некои од аналитичарите сметаат дека може би партијата на ПАСОК ќе оди во прилог на Неа Демократија, односно делот гласачите на Сириза, делот гласачите на ПАСОК ќе го дадат својот глас на изборите на 25 јануари за Папандреу, со што ќе се намали и рейтингот на Сириза во на 25 нели и Обија. Добро, имаме проблем во видео контактот со Атина. А Сања, да се надевам, се слушаме. Да. Така, според сите досегашни анкети, Сириза е во водство. Можно ли е ова партија сепак да биде победникот во изборите? Што во таков случај? Самара, слушнавме, вели дека доколку Сириза дојде на власт, тоа ќе значи крај за Грција, бидејќи според дел од нивните изјави, ќе значило прекин на исплатата на долгот на Грција, што би било катастрофа за земјата. Можни ли се такви сценарии? Да, значи Самарас вели дека изборите, односно евентуалната победа на Сириза на изборите, дека ќе значи враќање на драхмите, дека ќе значи целосен хаос во земјата, со оглед на тоа дека Сириза е против меморандумите, а доколку дојде на власт, секако ќе има обврска да ги исполни оние обврски кон кредиторите, кон Европската Централна банка, кон ММФ и кон Европската Унија за парите кои што ги имаат дадено на Грција на заем. Меѓутоа, Сириза вели дека одново ќе преговара, дека ќе воведе свои мерки кои што би можеле да помогнат да се исплати долгот и оние пари кои што Грција им ги должи на кредиторите. Расположението во Грција, што очекуваат грчките граѓани во пресред новие предвремени избори? Грците очекуваат промена. Бидејќи две години владата на Самарас и Венизелос нели ПАСОК заедно во коалиција, граѓаните велат дека доволно им е од антикризни мерки, доволно им е од кратење на платите, од кратење на пензиите. Се надева дека ета можеби доколку дојде Сириза нема да има нови мерки, дека можеби ќе се подобри целата ситуација со економијата во земјата. Имам уште две прашања, Сања. Кукава е моќта на оваа нова партија што ја најави Папандреу денеска? Се очекува според она што Папандреу го самиот го има кажано и него, односно и неговите соработници и сите оние кои што го следат кон овој негов чекор, се очекува да има околу 5% рейтинг, односно 5% да освои на изборите на 25 јануари, а со тоа, со оглед на тоа како стојат сега работите во анкетите, Сириза е прва Неа Демократија, втора ќе се води тешка битка за третото место, односно дека партијата на Папандреу ќе ја води битката заедно со ПАСОК, заедно со Златна Зора и со партијата Потами, односно Река на грчкиот новинар Ставрос Теодоракис. Има ли некакви калкулации во чие друштво ја гледаат оваа партија? Оваа партија би можела да коалицира. Доколку Сириза победи на изборите, малку е потешко да направи коалициона влада, бидејќи пред изборите и во овој период нема некакви најави за соработка, за евентуално коалицирање, што значи дека доколку Сириза не може да формира влада, мандатот ќе оди на втората партија, односно на Неа Демократија, па би можело евентуално Неа Демократија да соработува со ПАСОК, со партијата на Папандреу,
Папандреу и евентуално со партијата Река, со потами на новинарот Теодораки, што значи дека може би за прв пат после 30-тина години во Грција би имало и една поширока владина коалиција. И секако на што е најинтересно за нас, што доколку во случај победи Сириза формираат коалиција, секако ќе бидат нивниот збор ќе биде клучен во однос на преговорите со што ги имаме ние со нивниот проблем со нашето уставно име, што може да очекуваме во тој случај, во случај на победа на Сириза? Ќе има ли некакви поместувања? Па не се очекуваат никакви поместувања во однос на прашањето Зимато, бидејќи Сириза ги поддржува владините црвени линии за сложено име со географска одредница во која би бил вклучен и терминот Македонија. Прочем, и пред неколку години во интервју за Канал 5 Ципрас, лидерот на Сириза, кога тогаш партијата не беше толку популарна како што е денеска, рече дека овие позиции, владината црвена линија од 2007 година, Сириза ја има од 92-та и уште од тогаш бара да се реши името со сложено име со географска одредница за севкупна употреба. Секако, единствено што би можело да се очекува дека може би Ципрас би бил малку помек во однос на билатерални средби со македонскиот премиер, со оглед на тоа дека во овие две години, колку што е Самарас на власт, ниеднаш не ја прифати поканата на македонскиот премиер Груевски да се сретнат тета-тети да поразговарат на билатерална средба. Може би можеле да очекуваме дека Ципрас во овој поглед би бил малку помек и поразличен во однос на Самарас. Сања, јас ти благодарам за овие информации во живо од Атина. Имавме мал прекин на видеоврската, меѓутоа, секако, гледачите се надевам ги слушнаа сите потребни информации. Ке видиме кој ќе биде епилогот од изборите во нашето соседство. Движење за промени се вика новата партија што денес ке официализира екс-грчкиот премиер Папандреу.